Pencils for Kids International е непрофитна организација што поранешната и прва амбасадорка на Република Македонија во САД, Љубица Ачевска, ја основаше пред 6 години. Таа обезбедува училишен материјал за деца ширум светот преку директен контакт со училиштата, а нуди помош за домови за сираци и болници. Ачевска во Хаити престојувала минатата недела заедно со сопругот доктор Џон Овело, кој волонтирал и донирал медицински материјал. We provided school supplies. Обезбедивме училишен материјал за деца во пет училишта во Порт-о-Принс и околината, а дониравме и медицински материјал во болници и еден дом за сираци. Кога на децата ќе им подарите нешто, нивната радост е непроценлива. Тешко е со свои очи да се видат последиците од катастрофата, но истовремено задоволството за приликата да се помогне е големо, раскажува Ачевска. Because our country has seen such destruction and also Земјата е оштетена, а децата ја гледаат и чувствуваат таа штета. Во земјотресот загинаа преку 250.000 лица, но по расчистувањето на урнатините сигурна сум дека оваа бројка допрва ќе расте. Ачевска вели дека сепак животот продолжува и битно е што населението се фокусира на напредокот. Дел од децата веќе се вратиле на училиште. Вкупната помош на организацијата на Ачевска за Хаити изнесува околу 15.000 долари. Поранешната амбасадорка најавува дека следната мисија ќе биде во Соединетите Американски Држави за обезбедување на училишен материјал во јужниот дел на сојузната држава Вирџинија. Because again, education is the key for everything. Образованието е клучот за се. Обрнуваме внимание на помалите деца до 10-годишна возраст. Се обидуваме да им ја дадеме основата, се со цел да се фокусираат на учењето. Up to the age of Еден од првите проекти на Pencils for Kids International била донација во училишта во Македонија, пошто следеле мисии и во Африка, во Кенија и Конго.